во селскиот двор весел хор. Ета живееше во град, ни голем, ни мал. Станот на нејзиното семејство се наоѓаше на третиот кат во зграда без лифт. Покрај зградата имаше малк парк со лулашки и лизгалки. Малку понатаму се наоѓаше мала зоолошка градина. Така барем ја нарекуваа, иако во неа имаше само домашни животни. Затоа Ета многу се лутеше кога некој ќе речеше: "Ајде да прошетаме низ зоолошката градина." "Тоа не е зоолошка градина," објаснуваше Ета. "Тоа е селски двор во град. Таму секое дете може да ги види сите домашни животни во живо." "А што има лошо во тоа?" праша еден ден таткој. "Ништо," одговори Ета. "Само кога некој ќе рече зоолошка градина, тогаш секое дете помислува на мајмун, слон, крокодил, а не на овца, коза, петел или конј." "Па ти си ги знаела домашните животни," се насмевна мајка ѝ, "ама се обложувам дека не знаеш кое како се гласи." Штом така мислиш," рече Ета, "тогаш подготви се и да одиме во нашата зоолошка градина и да научам." "Ама Ета, не можам сега," се бранеше мајка ѝ. "Знаеш ли колку работа имам?" "А ти знаеш ли што имам јас за домашна работа?" Па, штом имаш домашна работа, тогаш седни и сработи ја," рече мајка ѝ. Не се сработува со седење дома, мамо. Треба да истражувам, да ги откријам изворите на звук." "Не знаев дека звукот извира," се насмеа татко ѝ. "Извираат реките, потоците." "Навистина," рече Ета и се сврте кон него. "Тогаш подготви се и ти. Време е да ве запознаам со веселиот хор во селскиот двор. Ќе научам како се гласат овците, кравите, конјите и петлите. Заедно ќе ги откриеме сите извори на звук во нашата околина." Така рече наставничката, а нејзиниот збор мора да се почитува, нели? Мајката и таткото само се погледнаа. Никој ништо не рече. Веќе се беше јасно. За кратко, сите тројца шетаа во зоолошката градина и заедно го имитираа гласот на секое животно. Само да знаете колку весел хор беше тоа во селскиот двор.